Идната среда, автентичното толкување најрано ќе се најде пред народните избраници. Првиот човек на законодавниот дом за телевизија 24 вели дека процедурата е сложена, но и дека во собранието мора најпрвин да заврши комисиската расправа за буџетот. Според информациите, токму правилата им ги кажал и на координаторите и предлагачите на состанокот утринава. Според извори од состанокот, никој од присутните, меѓу кои предлагачите, немал дополнителна интервенција или став околу итноста на барањето. Собраницкиот спикер порача и дека постојат и дилеми околу автентичното толкување. Иако постојат одредени дилеми во однос на барањето и членот 11 од Законот за помилување, должен сум барањето да го проследам по понатамошна процедура. А Уставниот суд, меѓу другото, треба да каже што значи неговата одлука од март 2016 година, во која се наведува дека членот, односно измените и дополнувањата на законот се укинуваат. Дилеми има и опозицијата. Ја праша власта зошто толкувањето не е за спорниот член 11А, преку кој се случи масовната аболиција од Иванов. Велат ќе ја подржат иницијативата на власта, а побара и подршка за нивниот закон со кој на аболицирани политичари ќе им се одземе можноста за учество во политиката. Останува нејасно зошто автентичното толкување го тангира членот 11, кога целата експертска влада го коментира членот 11А од законот. Председателката на Законодавно-правната комисија Сонја Мираковска пак најави дека ќе чека мислење од владата пред да закаже седница. На прашањето зошто се бара да се толкува одредба што е укината, Мираковска вели дека можеби нема да се толкува. Членот 11 не постои, затоа што со укинувањето во 2016 на законот од 2009 може сите одредби да ги укине Уставниот суд, но не и да оживе одредба. Опозицијата од Албанскиот блок пак е многогласна. Тие се против аболиција, но се сомневаат во тајмингот на иницијативата. Сега кога веќе се најавени наредните избори, секако дека се прави за политички препукување или калкулации на политичките партии. И тука имаме наше сомнение дека се работи за една политичка игра, пред избори за да се придобие на еден вид на амнестија на луѓе што се инкриминирани. Од владата за телевизија 24 вела дека иако утре има седница, се уште не знаа дали на дневен ред ќе се стави мислењето кое тие треба да го дадат за иницијативата на СДСМ во собранието за автентично толкување за помилувањето.